Кажав дека принцеза на шо и беше страв и срам да дојде, се заканува. Најверојатно не знае на кој начин да се оправда пред тие на кои што им дозволувал дивоградби да прават во изминатава година. Сите му се вратени од град Скопје, затоа што имаме увид и гледаме и од документација и од увид на терен дека се работи за градби што ги градат у 2024, 25 година. А он сака да ги легализира како да се изградени пред 2016, 17. Никогаш нема да може да ги легализира тие дивоградби по тој закон од 2016, 17 година. Не може на државно земјиште, и тоа е спротивно на сите закони, да се разбудиш од сабајле, да излезеш, да удриш четири колци, да почнеш да копаш и да си градиш. Ако е така, сите во градов нека почнат. Иницијално, тие кои што се најверојатно надлежни таму во полициската станица во Чаир, Битпазар, одбиваа да излезат, бараа да одиме од терен, па не знам, после некој ден да сме барале асистенција, таман тоа лепарките што се разбегаа таму на терен да ги снема со се возилата, пошто ние успеавме да ги легитимираме, односно да ги идентификуваме кои се по возилата кои што ги има ставено во спротивен правец, затоа што од нив си товараа на објект. Од кога се уклучивме во живо, упативме порака до министерот, не знам сега дали беше негова реакција, колку што знам од СВР Скопје, еве, благодарност на нив, многу брзо реагираа на терен, излегоа веднаш и многу професионално ја завршија својата работа, успеавме да се легитимираат луѓето, да се задолжат и така натаму. И ќе ги очекуваме да си дојдат, да видиме врз основа на што градат они таму.